Почитувани, за само 5 месеци Министерството за внатрешни работи се претвори во партиска полиција на СДС. Со цел да може МВР да биде партиска испостава на СДС, министерот Оливер Спасовски изврши целосна партизација на министерството и ги смени сите професионалци во него. Професионализмот и криминалот не одат заедно. Затоа Оливер Спасовски спроведе стотици незаконски распоредувања во министерството и постави партиски послушници. За само 5 месеци на ниво на Македонија се направени над 250 незаконски распоредувања во Министерството за внатрешни работи. Во Битола се направени над 19 незаконски распоредувања. Во Велес над 36 незаконски распоредувања. Во Тетово над 32 незаконски распоредувања. Во Струмица над 22 незаконски распоредувања. Во Охрид над 15 незаконски распоредувања. Во Скопје над 13 незаконски распоредувања. Во Штип над 11 незаконски распоредувања. Во Гостивар над осум незаконски распоредувања. Во Куманово над шест незаконски распоредувања. Во Крушево четири незаконски распоредувања. Во Демир Хисар два незаконски распоредувања. Во Македонски Брод две незаконски распоредувања. Овие незаконски распоредувања во министерството и замената на професионалци со партиски послушници има за цел да се деградира целосно Министерството за внатрешни работи и да се премолчува пред сите нерегуларности. На 15 октомври ќе пристигне казната за ваквото работење. Ви благодарам на вниманието.